сите љубители на лото 7 кои не го проследија извлекувањето на 82-то коло, следува извештај. Добитните 7 броеви во ова коло се 3, 11, 14, 19, 22, 31 и 37. Извлечено е и црвеното топче која ја дуплира добивката. Седумка нема добитна во ова коло, но има една шестка со добивка од 603.161 денар. Очекуван фонд за добивка со 7 погодоци во следното коло за лото 7 е 11.221.000 денари. Джокер бројот во ова коло е 9, 9, 4, 3, 6, 9. Шестка, петка па и четворка нема во ова коло. Очекуван фонд за добивка со 6 погодоци во следното коло за Джокер е 915.000 денари. Тоа е се за денешниот извештај. Повеќе среќа во следното коло. Играте лото 7 и гребете инстант лозови на Државна лотарија.